Господине, господине. Да. Победи Тръмп. Е, па. От мое име и името на моята фамилия упатувам сърдечни честитки до председателот Тръмп. А добро, што тоа значи за Македонија? Па, биле републиканци, а биле демократи, нас исто ни се фаќа. Значи, треба да продолжиме како и до сега. Што тоа би значало? Па, тоа значи дека без поговор треба да ги слушаме Америте, да им се упикуваме и да правиме се што ќе ни кажат. Просто ко пасли, што би рекле србите, просто ко граф. Господине, конечно падна одлука. Министерството за здравство ќе го санира подпорниот зид кај клинички. Што ќе кажете за ово? Алелуја, алелуја, што да кажам? Значи, ја колку што памтам, тој подпорен зид се урна во јуни. Јуни, јули, август, септември, октомври. Пет месеци. Дечко е, за пет месеци се зида куќа, а нашиве конечно донеле одлука кој да го поправа подпорниот зид. Сварно сме за гревата. А новинарка била незаконски снимана и прикажувана на телевизија. То Мицковски го следеле со дронови, а не па некоја новинарка. Види, сегде у свет се снима, прислушкува, само кај нас е проблемот што се се открива. По се изгледа нашиве кодошки служби се аматерски. Е, тоа е тоа. Ајде. Двајца пензионирани полицајци веќе 3 години оддавале службени тајни на криминалната група од Грчец. Па што да кажам? Некои луѓе би си ја продали собствената мајка за пари. Градежна инспекторка на 60 години е уапсена при примање мито. Е, па ги си дочека пензија у затвор. Слушај да ти кажам, проклесто се парите. Колку повеќе ги имаш, толку повеќе ги сакаш и правиш глупости после. Тоа е. Нема повеќе, јаве му се на Петре, јаве му се на Трајче, јаве му се на министерот. Системот Safe City ќе казнува автоматски. Не можете да му се јавите на компјутерот, рече министерот Тошковски. Да, бе, го слушнав. Значи, тоа нема поминување више на жолто, нема притицање кај шо ке ти текне, нема возење и летање по партизанска со 80 км на час. И тоа мене лично не ми се допаѓа, значи од до година западот доаѓа кај нас. Како не ви се допаѓа, па нели сите сакаме ред и поредок? Абе добро, сакаме, ама да не важи за мене. Тоа ќе значи, јас сум искрена, тоа ќе значи дека треба да возиме како баби по градот. А поранешниот министер за надворешни работи Никола Димитров бил нападнат од непознато лице, ганстерот со клоца го удрил во грбот, му се заканувал, го навредувал. Да, бе, прочитав. А па белјата да биде уште поголема, Димитров бил со син му. Македонска работа, дечко. Порано се убивавме по Софија, сега усред бел ден со клоци се тепаме. Предпоставувам јас дека нападот е направен заради тоа што го сменивме името. А битангата ќе беше ли посрекна ако уште бевме БРМ? Не знам што да кажам. Глупост. Добар ден, господине. Добар ден. Дали може кратка анкета? Добар Дуксер, добар. Може. Благодарам, благодарам. Ајде вака да започнеме, господине. Ајде. 500 лица се под истрага дека користеле лажни фалсификувани сертификати, уверенија, документи. Што ќе кажете за овој податок? 500. Да, 500. Што да кажам? Ковид епидемијата заврши, очигледно дека во нашава слатка Македонија имаме нова епидемија од фалсификатори. Обично тоа се интелектуалци кои пледира да станат функционери или директори. Бедно, бедно. А Филипче бил во Дубај со Зоки Заев. А, да, беа, беа, и за нив двајца напишав песничка. Сакаш да ти ја кажам? Се разбира, ајде споделете со нас. Вака идеме, поетски малци. Ајде. Венко и Зоки во Дубај на концерт беа. За рачиња си се држеа и на песнички джускаа. Селфи си правеа, сладолет си јадеа и на СДСМ нова стратегија му правеа. Браво, браво, господине, секоја чест, јас ви препорачувам да се пријавите на струшките вечери на поезијата. Инаку, не знам дали слушнавте, почина нашата позната писателка Оливера Николова, авторка на Зоки Поки. Да, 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 Бог да ја прости. Оливера Николова, значи ние растевме и се веселевме на нејзините стихови и на нејзините раскази. Растевме во тоа време кога писателите и уметниците беа на прво место, а политичарите беа второстепени. За жал тоа време умре, сега мангупиве се главни, а уметниците во илегала.
Деновиве се појави информација дека Белград сака да му донира на Скопје автобуси. Пак ли бе Белград ќе ни донира нешто, бе? Прво вакцини ни дава луѓето. Второ ни дава локомотиви, пошто нашите се расипани, се автобуси. Стварно, бе, не можам да разберам. Што народ сме, бе? Што клошари сме? Само чекаме некоја донација од некаде за да пополниме некоја дупка. Пари за крадење има, ама пари за нови автобуси нема. Па ќе завозиме у стари српски. Не знам. Бедно.